Спектакуларниот дочек кој го организираа од Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Штип за посетата на министерот за здравство Венко Филипче во Штип не заврши како што беше планирано. Впрочем, на пароли беше испишано кој ќе преземе одговорност за смртта на луѓето. И со парите од изборите можевте да подигнете нова клиничка болница, но министерот дојде од другата страна. Како и да е, од Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Штип се изјаснија на прес. Па овие господа немаат срам. Рацете им се со крв до лактите, а тие се собираат на промотивни настани. Овој дочек на министерот за здравство е со цел да го потсетиме за состојбите во нашиот град. Венко Филипче денес е должен да каже каков е исходот од инспекцискиот надзор во клиничка болница Штип после смртта на пациентката од Берово. Филипче мора да ни ги соопшти наодите на специјалната комисија за начинот на третманот на пациентката. Тоа им го вети на граѓаните и затоа има обврска да се соочи со нив и да ја каже вистината која очигледно некој ќе го чини кариера. Меѓутоа, Филипче оваа посета може да ја искористи и да објасни зошто неговата влада потроши милион евра за организација и поткуп на изборите, кога истите можеа да бидат употребени за завршување на клиничката болница. И наместо да промовира нешто за кое се зборува од јуни оваа година, за овие неколку непродуктивни месеци можеше да направи обид на граѓаните од источниот регион да им го даде она за кое копнеат со години, нова и модерна клиничка болница. Во своето обраќање одговор на оваа пресконференција даде и министерот за здравство Венко Филипче. Сведоци сме со што се служи ВМРО-ДПМНЕ во целиот изминат период, со лаги, со конструкции, со клевети, со изместување на вистината. И сметам дека со самото тоа си го одредуваат и местото на кое што граѓаните јасно им покажа каде за време на минатите парламентарни избори. Сега ние тука стоиме на место на кое што да не беше нивната блокада, веќе ќе имаше болница, која што веќе ќе беа сместени пациенти, веќе ќе се реконструираше сегашното инфективно одделение. Јасно е од каде се буџетите, од Централната европска банка за болницата во Штип, од заемот за Светска банка, кој што тие го блокираа за оваа болница.